Советот на Обштина Битолена денес одржа за прв пат во своето постоење електронска седница, онлайн седница, на која присуствуваа сите советници и мислам се ништо дека помина според моето, оно што како ги видов работите во најдобар ред и сосема коректно. Оно што беше важно за денешната седница и што беа донесени неколку одлуки кои може да бидат и ќе бидат во интерес на граѓаните на Обштина Битола, се завршува процесот со обезбедување на со завршување на санирањето на покривот на градинката Коца Василева од градинката Мајски цвет, односно на обезбедените околу 70.000 евро од Јапонската амбасада. Општина Битола го обезбедува надзорот и дополнителни средства за да се заврши покривот на градинката. Се прошири програмата за уредување на градежното земјиште со која се предвидуваат неколку улици, асфалтирање на неколку улици во населеното место Долно Ризари, кои се од исклучителна потреба на граѓаните кои живеат во тоа населено место. Се дообезбедува водоводна и канализациона мрежа околу офицерски дом. Граѓаните знаат дека на офицерски дом сериозно се работи. Меѓутоа и она што е доколу како инфраструктура ќе мора да се уреди. Со денес донесовме една одлука која го утврдува тој, значи го утврдува водоводот и канализацијата. Датум за наредна седница нема утврдено, меѓутоа ако се јави потреба, ние можеме да држиме и електронски и наредната седница, бидејќи постојат можности, советниците знаат да го користат. Тоа е така да денеска немавме ниту еден проблем. Мислам дека ако има потреби, наредната седница би била електронска.